И Валиот Цветков од Бугарија ја доби златната плакета за најдобра карикатура, а додека Милорад Вујновик од Србија е најуспешен во областа на афоризмот. Вака одлучи жири комисијата на 18-тиот меѓународен фестивал на афоризам и карикатури, кој традиционално секоја година доделува награди од конкурсот за карикатури и афоризми на тема Карневал. Годинава на фестивалот учествуваа 30-тина земји, имаше околу 200 карикатури и 400 афоризми. Годинашниот фестивал го отвори карикатуристот Мирослав Георгиевски. Да ми кажам, веднаш налетав на една песничка, која што се пеела во овие краишта пред многу години, и само ако добро се сеќавам, ќе ви кажам една реченица, а тоа е вака гласи: има ли љубов, ќе има и луѓе. Е сега, има ли нешто по-нормално него после таква пеена песничка пред многу години, овде каде се одржува фестивал, кој што има тема и наслов љубов и еротик? Нема. И тоа не само јас сум го заклучил, него и лјадници мои колеги кои што се одушевуваат од темата со која што се настапува на овој конкурс. И сега темата, рековме љубов и еротика, тоа се односите машко-женски, кои што можат, кои што се вечни, кои што се најубави, најсложени, најжестоки, море по-жестоки него сукобите помеѓу американците и русите, море по-кавгадиски и ободност на она што се прави измеѓу опозиција и позиција, се што има во тие односи, ама темата е баш затоа потатна да се работи, а тоа го заклучуваат сите мои колеги, а ги има веќе кои учествуваат, да не кажам, по број неколку илјади. И тие, како што ми велат, е бај чекаме да дојде денот кој ќе добиеме поканата, како би можеме да се првиме на еротски фантазии, да направиме нешто за овој фестивал. Сребрената плакета во категорија карикатура беше доделена на Константин Казанчев од Украина, бронзената на Клаус Питер од Австралија, а организациониот одбор на Струмичкиот карневал наградата за најдобра карикатура му ја додели на Златко Крстевски од Македонија. Во областа на афоризмот, сребрена плакета доби Пеко Лаличик од Србија, бронзена плакета беше доделена на Александар Чотрик, а одборот на Струмичкиот карневал наградата ја додели на Панде Петровски. Во изложбата од најдобрите карикатури и афоризми, граѓаните ќе имаат можност да уживаат во наредните денови во Центарот за култура Антон Панов во Струмица.